Актуелната тема со COVID-19 не стивнува и покрај намалувањето на лица кои се позитивни на коронавирусот. Најавени се и вакцини кои во државите ширум светот веќе се стигнати и пуштени во употреба, но кај нас се очекуваат да пристигнат во првиот квартал на наредната година. За емисијата Zoom анализа на Mnet телевизија, директорот на клиничката болница Штип, доктор Георгиев, кажа дека верува и ја оправдува најавената вакцина. Јави, јас да искористам приликата, бидејќи ќе се ближи, ќе дојде вакцинацијата во врска со короната. Јас сум еден од првите кои што се пријави да ја прием вакцината, бидејќи според најавите на министерот, во првата фаза би требало да бидат офатени здравствените работници и оние најранливи категории кои што најголеми компликации имат во случај на инфекција со коронавирусот, се пријавив, ќе бидам вакциниран. Јас верувам апсолутно во вакцините. Јас сум човек кој што сите оние вакцини кои што биле предвидени во изминатиот период од мојот живот ги имам примено до една. Верувам во нив, доктор сум, се базирам на медицината, на она се што е запишено во медицинска документација, на сите оние испитувања кои што велат дека вакцинацијата и текако помага во завршување на сите оние работи кои што со и години, и децени, и векови назад правеле пустош по светот, кои што се шират како епидемии и пандемии и сите оние инфективни болести. Поддржува сум на вакцинацијата, сметам дека тоа ќе го врати светот во нормала. Во клиничката болница Штип состојбата со COVID-19 е речиси иста, со отпуштање на дел од пациентите, но истовремено и со примање на нови. Во моментот на инфективното оделение има 25 пациенти со потешка клиничка слика. Обезбедени се со брзи COVID тестови и покрај тоа што релевантноста на истите се проверува и со PCR тестовите. И секако, подготвени се за не дај Боже ако после новогодишните и божикни празници дојде до нов голем COVID бран.